За десетина дена треба да бидат населени типските куќи кај Миријанина црква во Штип. Објектите се веќе поставени, а во моментот се работи на поврзување со водовод, канализација и електричен напон. По завршување на овие активности ќе бидат сместени и семејствата кои живеат во старото нервно одделение, а дел и во центарот на градот. Типските куќи се поставени, внатрешноста на типските куќи исто така е поставена, изградена. Во моментов се работи на инфраструктурно поврзување со водовод, канализација и електричен напон, така да следните неколку денови по завршување на оваа поврзување, сите предвидени семејства ќе бидат вселени во типските куќи, а со тоа местата кои досега ги користеа за домување ќе бидат исчистени и ќе бидат уредени. Локацијата каде што сега живеат семејствата кои треба да бидат сместени во типските куќи, потоа ќе бидат соодветно уредени, кажа Јорданов. Ќе бидат расчистени и атрактивни за уредување и домување. Во наредните десетина денови очекувам да се преселат семејствата, домаќинствата во рамки на овие типски објекти, а локациите како што е некогашното нервно одделение, локацијата Стојан Рибата, практично во централното градско подрачје, исто така ќе биде расчистена, и верувам дека понатаму овие локации ќе бидат атрактивни за уредување и за домување. Во меѓувреме се работи на изградба на новиот кружен тек на булеварот Партизанска. Со ова булеварот добива сосем поинаков лик. Инфраструктурно се уредува, а претходно се работеше и на подземната инфраструктура.